Започна пролетната полусезона во втората женска фудбалска лига со натпреварите од осмото коло или првата пролетна рунда. Во рамки на истото, лидерот Кочани на домашен терен ремизираше против засилениот тим на Билјани Извори, откако двете екипи одиграа 3-3 за поделба на бодовите. Во меч каде фаворитската улога имаше Кочани, екипата на Билјани Извори откина бодови важни во трката да го освои второто место и преку бараж да може да се врати во првата лига. Вардар со 0-4 ја доби екипата на Плочковица во Радовиш, каде домаќинот одлично парираше во првиот дел од мечот. Сепак на крајот Вардар ја оправда фаворитската улога и ги освои трите бодови. Порече во Македонски Брод го пречека тимот на Слободен, каде домаќинот со 5-0 го декласираше дебитантот и тоа беше највисоката победа во рамки на првата пролетна рунда. Екипата на Борец го изненади тимот на Победа Валандово, откако велешкиот тим конечно забележа позитивен резултат со волувајќи го гостинот од Валандово со 4-1. Кочани останува на врвот од табелата со 22 бодови, потоа следува Вардар со 19 бодови, па Билјани Извори со 16 бодови како трет. На четвртото место е Плочковица од Радовиш со 13 бодови, Порече е пети со 10 бодови. Победа Валандово е на шестото место со пет бодови, Слободен е претпоследен со два бодови, а пак Борец е последен со еден бод, бидејќи претходно беа одземени бодови на велешкиот тим и имаше минус бодови, сега доаѓа на само еден бод.